Штипската населба 8 Ноември ќе добие реконструкција на тротоарските површини. Активностите започнаа од булеварот ИНА, а во овој проект ќе бидат вклучени и други улици од оваа населба. Градоначалникот Иван Јорданов посочи дека сите нови тротоарски површини ќе бидат заштитени со столпчиња за да се спречи паркирањето на возилата, а да се зголеми безбедноста на пешаците. Во минатото биле оштетени, имаа потреба од реконструкција со поставување на павер елементи. Улицата ИНА е една од фреквентните улици во населбата 8 Ноември. Знаете дека населба 8 Ноември е една од поурбаните населби кои што заслужува модерен изглед, реконструкција на веќе постоечката инфраструктура. Повеќе од 3 милиони денари се одвоени за поставување на павер елементи, но не само на оваа површина тротоарска. По завршувањето на булеварот ИНА ќе продолжиме со партерно и хортикултурно уредување на влезовите од стамбените згради, ќе се префрлиме и на улицата Енгелсова. Во оваа населба, вели Јорданов, ќе се спроведе и пилот проект за управувањето со комуналниот отпад. Истиот би требало да придонесе и за заштитата на животната средина. Заедно со директорот на јавното претпријатие ИСАР предвидуваме и еден пилот проект за селекција на отпад во оваа населба 8 Ноември, која што се надевам дека ќе биде како пример во нашиот град, затоа што овој пилот проект ќе има за цел да направиме полесно управување со отпадот кој што јавното претпријатие го врши, но исто така и заштита на животната средина. Јорданов очекува сите овие активности да бидат завршени оваа есен, а посочи дека во рамки на програмите за нив се предвидени неколку милиони денари.